би сакале да ви информираме дека следниот период и следните 30 дена започнуваат уписите на Универзитетот Гоце Делчев, уписи кои што ќе се реализираат во сите наставни центри. Струмица е еден од наставните центри, еден од базичните наставни центри на Универзитетот Гоце Делчев во Штип и би сакале да ги информираме сите заинтересирани кандидати, сите завршени средношколци, но и сите кандидати кои што имаат интерес да се запишат на еден од факултетите на Универзитетот, без разлика дали тоа е во наставниот центар во Струмица или на некој друг факултет на Универзитетот Гоце Делчев, дека уписите започнуваат од 29 август и ќе траат до од 29 август до 3 септември е првиот уписен рок, од 14 септември до 17 септември е вториот уписен рок и третиот уписен рок започнува на 25 септември. Промените од оваа студиска година се тоа што наставата всушност ќе започне на 1 октомври, нешто кое што беше континуирано до пред десетина години, значи тоа не е некоја новост која што всушност е непозната за македонското високо образование. Она што сакаме да го кажеме е дека во наставниот центар Струмица оваа година ќе имаме студиски програми на правниот факултет и тие се класичните правни студии, ќе имаме студиски програми на економскиот факултет и тоа финанси, менеджмент и предприемништво, на земјоделскиот факултет, агроменеджмент, градинарство, растителна биотехнологија, филолошкиот факултет со две студиски програми, англиски јазик и книжевност, италијански јазик и книжевност, електротехничкиот факултет со студиска програма автоматика и системско инженерство и машинскиот факултет со индустријско инженерство и производно машинство. Тоа се студиски програми кои што од оваа година ќе бидат во кампусот Струмица и се отворени сите други студиски програми на универзитетот. Тоа се повеќе од 100 студиски програми на 12 факултети и на 3 академии. Конкурсот е отприлика за 5000 студенти, така да има слободни места, универзитетот ќе ги обезбеди сите оние неопходни услови кои што се за одржување на наставата и научната компонента за потребите на студентите и научниот кадар. Конкурсот е објавен на веб страницата, од страна на универзитетот ќе бидат обезбедени сите оние неопходни услови од страна на комисии, информации, студентите можат да доаѓаат и во Штип, и во Струмица како сакаат. Можат и оние кандидати кои што се заинтересирани за студиски програми кои што не се во Струмица да ги поднесуваат документите во Струмица. Може ли само прашање до вас, бидејќи ние сме како југоисток, мислам дека се освен во Струмица, во југоистокот имате. Така, значи имаме студии. Да, тоа се основани, тоа се факултети кои што електротехнички факултет кој што со закон е основан во Радовиш. Струмица е наставен центар на универзитетот кој што универзитетот креира политики за студиски програми во тој наставен центар како што е Кавадарци и како што е Прилеп и Скопје. Тоа се трите базични наставни центри на универзитетот, кои што има сериозна популација од тие региони. Само за информација, значи во изминатите 10 години од основањето на универзитетот, повеќе од 2000 средношколци од Струмица се запишале на некој од факултетите на Универзитетот Гоце Делчев, повеќе од 1200, ми се чини, имат веќе дипломирано. Моментот од оваа година е и тоа што во исти момент ќе бидат распишани конкурсите за постдипломски студии и за докторски студии, така да и оние кандидати кои што се заинтересирани за вториот и третиот циклус на универзитетот можат да конкурираат. Колку студенти ќе има тука во Струмица? Во Струмица се очекува да има околу 400 студенти, но тоа се бројки кои што ако се земе во предвид атрактивноста на студиски програми како што електротехнички факултет, машински факултет, таму имаме бројки од 40-50, но интересот е секогаш многу помал. Од тоа, но очекуваме интерес на земјоделскиот факултет, на филолошкиот факултет, на економскиот и на правниот факултет, каде што по правило тој регион, препознавајќи го Струмичкиот регион како регион во кој што навистина земјоделските науки се исклучително развиени во регионот, универзитетот планира и овде има три студиски програми. Популярноста на економските и правните студии биле од секогаш интерес за голем дел од студентите, така да оставаме на сите оние кои што ќе го препознаат тој факултет, универзитетот, да повелат на студии на Универзитетот Гоце Делчев. Прбарев, ако ја прашам, зошто на угода на не од на останатите универзитети, кој е вашиот одговор? Има повеќе причини зошто на Универзитетот Гоце Делчев. Одговорот е прво близината и достапноста за студирање.
Тоа е едниот момент. Вториот момент е тоа што Универзитетот Гоце Делчев, без разлика што е релативно млада институција, 10 години е многу малку за еден универзитет да си го најде своето место под сонцето, станува збор за една динамична институција која што покрај редовните активности кои што ги нудат другите универзитети, не само во Македонија, туку и во регионот, универзитетот обезбедува и многу други содржини кои што се важни за еден млад човек во текот на тие 4 годишни или 5 годишни студии додека се на факултет. Тоа кажува дека универзитетот има добро развиен спортски и културен центар каде што се реализираат многу содржини на студентите. Значи во моментот додека трае ова пресконференција има студенти кои што се на меѓународни надпревари во Бугарија каде што има одбојка на плажа. Има студенти кои што заминува на современ танц во Соединетите Американски држави. Една динамична институција, има универзитетот има свој универзитетска радио и телевизија за многумина уште од основањето на универзитетот беше чудно зошто е потребно на еден универзитет да има универзитетска радио и телевизија. Така да има сериозни причини зошто некој би се запишал на универзитетот, но исто важно и секој сам да процени да донесе одлука зошто би го избрал тој универзитет. Ние сме релативно мала средина и луѓето може да ги слушнат и добрите и лошите гласови за секој од нас и како поединец и како факултет на оваа институција. Што треба да се направи според вашето? Тоа е едно сериозно прашање на кое што во изминатите 5-6 години многу се дискутира, меѓутоа само се дискутира како цел. Првото прашање кое што ние треба да го поставиме во нашата држава е дали ние имаме визија за нашето образование. Кога зборувам за образование, мислам на целокупниот систем на образование. Високото образование е само последица на се она што се случува надолу, и во средното, и во основното, а сите сме во истата приказна. Клучното прашање е прашање според мене прво на државата, потоа на универзитетите. Дали ние во следните 10 години планираме сериозно да инвестираме и да направиме некаква пресвртница исчекор во она што представува квалитет и на високото, и на средното, и на основното, и на предучилишниот систем за воспитание и образование. Тоа подразбира стратегија во која што внатре треба да се направи проценка. Кои се капацитетите на универзитетите? Кои се нашите силни и слаби страни? Што можеме ние сами да постигнеме? Каде можеме да побараме помош од страна и да не се фрустрираме дека таа помош од страна може да ни донесе добро? Тоа се прашање на кои што мора да седнат повеќе институции да ја споделат одговорноста. Тоа е прашање на Министерството за образование, на владата, прашање на универзитетите и прашање на сите засегнати страни во општеството, дури и на приватниот сектор. Според мене тоа е клучното прашање за било кој друг сектор и развој во општеството. Ако ние влегуваме во сериозна фаза за одговарање на прашањата на Европската Унија, на прашалниците во Европската Унија, тоа се поставува прашањето сериозно за капацитетите на општеството, начинот на кој тоа ќе го правиме, со кои луѓе тоа ќе се прави, како ќе се прави и дали ние имаме представа да се видиме во следните 5-10 години каде ние тоа припаѓаме во високото образование во Европа и во светот. Така да тоа се многу сериозни прашања и тоа се прашања на кои што во овој момент јас би ги споредил со истото прашање зошто ние немаме првак во Лига на шампиони. Тоа е истото прашање, само малку во друга симболика. Или зошто имаме добар успех во ракометот? Успехот во ракометот, според мене, и барањето на одговорите како успеавме таму, може да даде одговори на други прашања, поврзувајќи го и високото образование.